Батальйон. Емісія за вашата містика. Вилија Рамковски, поранешниот собственик на АЕДН Телевизија, гостин во стадион. Коментирајте, поставувајте прашања на 032-397-717, 397-727, на Facebook, Радио Мрежа, Канал 77 или на mms.mk. Стадион. Слушаме вистина. Стадион. Добро утро, Македонија. Или добар ден. Токму така, Вели Рамковски, наш гостин денеска. Ке имаме и други гости телефонски. Имаме малку проблем со ориентирите во договарањето. Завод за рехабилитација Славе го помешавме со физиотерапија. И наместо Завод за вработување да ни биде главен ориентир, ги помешавме и малку потешко се најдовме, меѓутоа се најдовме. Добро утро, добар ден, господине Рамковски. Како се, добри сте? Добар ден, добро утро. Јас сум добар. Добар сте? Благодарам на поканата. Поздрав до сите ваши слушатели. И гледачи на... И гледачи. Тоа ме изненади вие. Сега ке речи некој одново ве фала, мама, некој секојаш пред времето сте биле. Сега јутјубери спаднавте. Јутјубери обично ги личи помлади луѓе. Еве, имаме Стефан Аторке нас, имаме Джипи. Ама некој повозрасен на јутјуб тоа. Дали некој ве посоветува или сакате да бидете поинаков? Одиме и на Фейсбук. Од оние бројки што ги гледаме во Македонија, би рекол повозрасните, пред се го посетуват путје Фейсбук, помладите и јутјуб, али и јутјуб и Фейсбук се подразбира с тие можности што ги даваат тие во ова ново време. Ќе ги користиме за да стигне мислата што повеќе кај што повеќе луѓе. И тоа од првите вака бројки сме успеле доста. Кажите редовно, како ви е динамиката добро? Редовно. Само не можам да од сега да кажам точно прецизно. Да, огромна желба да биде неделно, али дали во тие напори ќе успееме неделно, јас не сум сигурен. А дали редовно? Сигурно. Минимум ќе проценувам што сме успеле. Тој ќе биде само како обраќање, како колумни или ќе вклучувате и други гости? Како не, ќе доживува развој. Ќе правите интервју со други луѓе? Разни, развој, ќе соработници интервјуа на одредени теми. Тоа е, како што гледате, главната тема е Европска Унија. Тешко да јас можам да ја кажувајте, ја да ја кажувам, што све таа проблематика околу Европска Унија, околу еве датумот за преговори, разни теми. Во секој случај ќе соговорници, би рекол, ќе бидат луѓе што ја знаат таа материја и луѓе што ја работат таа материја. Затоа што целта е на таа емисија пред се што подлабоко, поедноставен начин да доприме до секој граѓанин на Република Северна Македонија. Значи, ние сме... Можете Македонија да кажете, не може толку официален да бидете Северна Македонија? Не, за мене е влезот во ЕУ и НАТО е врзано за тој компромис со грците и тука немам што ја да поинаку. Приватно лице можете да зборувате слободно Македонија. Да. Ова сега алтернатива за АЕДН или не се откажувате од АЕДН? Затоа што имаше различни наслови. Се врати Велија дома, дали ке се врати АЕДН? Постои имаш информации дека вие доста од телевизија после сето тоа што сте го доживеале, преживеале, не ни помислувате дека ќе се бавите со друг бизнис, еве со тие хедис маркетите и така натаму. Каква ви е сега? После целата трагедија, таа голгота, ја и мојата фамилија и моите соработници ја поминавме, точно таков осеќај имав. Али кога излегов од затвор, што најдов, што се вика на секој чекор, прашуваат, а кога ќе отвориш АЕДН? Значи, тука ме не е ствар на мој желби, бизнес размислувања. Ја е доживеав правдата кај народот. Најголемо признание што ми даде, ми дадоа со тоа што после 9 години, не дај Боже, умри на човек, па 9 години се многу години. И после 9 години, по сона билбордите што ги АЕДН, австрийци, да, Карлос Слим, испадна се толку... Австрија, ја и овие 2 години, сеќавам, меѓутоа тогаш
се доживе една експлозија на изчекување како да биле како запета пушка, што се вика, еве е Аеден. Е, тоа ме направи да дали на вашето прашање. Аеден е необходна веќе, затоа што Аеден е потребен за луѓето. Аеден сигурно нема да биде во она форма што била, затоа што интернетот и социјалните мрежи се подразбира, го смена ја тој бизнис, би рекол. Али како продукција Аеден, како имитување и како можностите што ги даваат сега овие социјални мрежи, напротив, со квалитетот на работење на Аеден телевизија, може сега Аеден телевизија да стигне многу полесно до неговите гледачи и слушатели. Баш поради тоа што рековте, времето е променето. Мислите дека Аеден може сега пак да профункционира? Затоа би реков во... Имате ли пари? Имате ли луѓе што се постари? Со... Треба нови луѓе? Други услови... Тој бизнес, да го би рекол, го знам. Правењето на телевизија го знам. Ова сега еве навлегувам во можноста што ја дава интернетот. Исто го запознавам брзо. Значи, не може да биде она Еден таква како што беше, али дали може од аспект, значи во таа комбинација, продукција и можностите што ги пружа еве преку кабелските мрежи, преку социјалните мрежи, квалитетот на работа на Еден многу поголеми можности има да допри до гледачот отколку порано. Напротив, од тој аспект, подобри се условите. А од друга страна, дали може да се направи тоа се технолошки уште полесно е? Кадровски, ми се чини, бар од она што гледав, нема некој што не сака да работи во Аеден. Дали може и тоа истата гарнитура се подразбира, не, али меша? На млади и стари искусните, како не? Тоа што се вика во... Пари имате ли пари? Пари во ваков еден проект, мислам дека ќе се најдат пари. И ако ме прашувате лично, не ги имам парите. Меѓутоа, дека има заинтересирани и дека во некои размислувања такви сме, иначе не би го покренувал. Вие планат кога да конкурирате, например, формално за лиценца? Не, ја не сум сигурен кога и не можам да одговорам на тоа прашање. Ја би имал огромна желба ден порано да биде, али тоа не зависи само од мене. Што случува со просторијите таму? Прошетавте нешто? Просторијите се... Разговарав со стечениот управник, вака ми рече, при крај стечената постапка, блокирани се сметките поради кривичната пресуда, како се вика дирекција за конфискување, за конфискувани имоти, и дека горе-долу се расчистили работите, доверителите, не знам колку биле долговете, нека околу 8 милиони евра, меѓутоа сега поради блокираната сметка ништо не се работи. Тоа прво никој пат не бил објект на Аеден, така да не е предмет на на таа постапка. Значи не е тоа судбоносно, така? Не, никако. Местото... Иначе пред две години го покажавме на видео можност. Да, тоа е систематски корнато и уривано. Тоа е како со еден бес и мржиња направено. Тоа е стварно нешто вандалски. Тоа кажува и крајното како и моите деца, и моите пријатели, и све околу тоа беше еден екзодус страшен. Тоа беше една експлозија на мржња према Аеден и све што е тоа. Може ли режија да го видиме или го слушаме, да слушаме и да видиме дел од видеото Духот на Аеден, значи првиот таков производ пласиран преку YouTube, преку социјалните мрежи, преку Facebook на Велија Рамковски, кој што зборува за Европската Унија и за начинот на кој што информираат и известуваат медиумите според неговата анализа во моментот. Ајде да го слушнеме тоа. Со тоа имаше народ, слушаше и добро, слушаше и лошо. Овие последни три години, тие што беа силно против опозицијата за времето на Груевски, се плашеа да не бидат затворени, како што Аеден беше затворен од Груевски. Помина време, тоа не се случи. Продолжија тие да си работат како што си работат. Медиумите што беа против власт,
тие очекуваа да им биде подобро. Малтен да ги завземат местата на носител на канал 5, да имат гледаност, да имат пари. И тоа не се случи. Тие се разочараа. И добивме амбиент, не викам без факти, не викам дека немаат аргументи, не викам дека не е професионално тоа што го работат. Меѓутоа црното го кажуваат по-црно, ни случајно нема нешто убаво. А она што е за Европска Унија, обично го кажуваат тоа како техничка вест, дошол овај, отишол онај, ќе дојди тој, ќе дојде. И одредени изјави на тој што ќе дојди, мала изјава на представници од власта, и со тоа завршува. И продолжува пак црнилата, ден за ден. Со тоа, буквално, како нигде во светот, се дотера да само лошо се кажува. Со тоа, суштински, како да е пореметена демократијата. Демократијата тоа значи две страни. Тоа значи едни да кажуваат добро, другите лошо, за да може да бира гласачот, народот, за да може да бира. Секој дам наеден. Никогаш, ама никогаш, на ниједен новинар му не му вкажано да прави прилог ваков или онаков, или да не го пушти некој прилог. Влијав ја врз новинарите, не викам дека не влијав. Меѓутоа, со изражување на мојата слободна мисла за државата, за позитивно, за негативно, во еден ходник, обично, сите целоработно време престојувавме, таму беа со станоците, таму се пиуцкаше и кафе, без да им се обраќам во суштина, тие го слушаат тоа што го зборувам, од ден за ден. Ама и секој пат кажував, дека новинарите, покрај тоа што се новинари, имат обшествена одговорност во смисла да прат за во државата во која живеат да биде подобро. Не може да се прави подобро само со лошо. Затоа во периодот наеден имаше, кај што бев ја промотор, многу активности што значеше позитивно. Едно од главните беше земјоделието. Тоа цело едно движење беше за тутунарите 1 евро да добиват, за сточарите, за градинарите, за овоштарите. Тоа беше седење од оптимизам. Исто фантастично го доживеавме и пријатно се осеќав. Во цел тој период над 50-тина презентации имавме на делото на Мисирков. Кажувавме дека и порано имало луѓе паметни и храбри, кои се вложиле и животот чак го вложувале во ризик, за да направат добро на државата, што сега имаме таа држава. Значи, вратата на еден, никој пат не беше затворен, никој пат ние немавме ни портир, немавме ни обезбедување. Секретарката чак беше секретарка на цела телевизија, на цела телевизија, не беше моја. Секој пат бев сонив. А народот што ќе дојдеше, секој што ќе можеше да без да чукни, пардон, можеше да влезе, да побара помош, да бара правда, да се изјада душата, али беше отворена. Затоа тие и сега се ја барат како своја, затоа што беше нивна. Што значи сега Аеден, што би значала? Што е предметот на Аеден? Денес што би бил предметот на Аеден? Ами ако тие позитивни движења ги бевме, за земјоделието, за Мисирков, го заборавив да кажам дека пред секој 8 септември, пред денот на независноста, Фондација Рамковски секој пат доделуваше награди за достигање во спортот, во уметноста, во културата. Со тоа предизвикувавме, сакавме, нашата цел беше да потикнеме, да видат луѓето дека имаме стварно вредни луѓе. Чак и некој пат да ги следат нивните примери и тие да станат тоа што треба. При оваа ситуација сега, кога ни се отворени вратите, кога сме во НАТО, кога нашата застава, се ве во истата застава на НАТО, се ве во Скопје, во Вашингтон, во Лондон, Берлин, Париз, Брисел и во сите побогати европски држави. При таа ситуација, кога малтене не фаќат за рака и ни викат, ова да направите, она да направите, ова погрешно, ова исправете го. Чек ни викат, ќе ви дадеме и пари за тоа да го направите. Што подобро од тоа? Ама што е сега нашето? Пак, од градови до села, треба да му се објаснува на секој поединец. Што значи лично за него тоа
Европска унија. Што значи во кој дел може да се најде? Тоа е огромна работа, низ години веќе идат. Тоа не може да се исполни со тоа што добивме датум за преговори, то до прва почнува работата. Велија Рамковски, поранешниот собственик на АЕДЕН телевизија, гостин во стадион. Коментирајте, поставувајте прашања на 032-397-717-397-727, на Facebook, радиомрежа, канал 77 или на mms.mk. Стадион. Слушаме вистина. Стадион. Македонски медиа сервис. mms.mk. Стадион. Емисија за вашата вистина. Видеото Духот на еден, првото од серијалот кој што го најавува Рамковски, го слушнавте и го видовте на интернет. Господине Рамковски, многу идеално ја прикажувате состојбата во еден, тие односите. Затоа што зборувате дека ви пречат лошите вести, а еден не беше баш нежен. На еден имаше силен критички тон, имаше многу лоши вести. Па затоа во одредени моменти и многу ве напаѓа од страна на власта посебно. Во тој период еден не продуцираше само убави вести. Сега го променивте мислењето. Ако се вратите на назад, поинаку би работеле, би продуцирале повеќе убави работи? Не, слушавте и вие, ја викам не само лоши вести, и добри. Не може Ајден, шо би бил Ајден, да почне да пее песнички. И само добро да прави. Се подразбира со факти, све што е лошо, се подразбира да пак ти оправи. Не може поинако, како може Ајден да биде, да се замисли поинаква. Се подразбира битката за правото. Битката за она што треба исправното, она што е искривено, ќе го каже искривено, како не. Али се подразбира, дека треба и доброто, тоа го кажувам јас. Значи, не може и само лошото, не, никој пат, 73 години имам, сум научил, никој пат само со лошо, не може да се направи добро. Многу во мојот живот, дека со доброто се прави добро. Значи, Ајден што би била генерално исто, со тоа што сега го има предметот, главен предмет, е Европска Унија. Иначе, секојдневното, ако ме прашате дали ќе кажува за Бог и за се подразбира, луѓе, како не, за проблемите, се подразбира. Ама, ако го гледаме, и проблемите што настануваат, низ призмата дека тоа треба да го отклониме, за да ни го скрати патот на Европска Унија, да ни го скрати патот за да биде, да ни биде подобро. Значи, тогаш добива сега поинаква смисла. И ја еден предметот, сега имаме слика, што е она што ни пречи, што е тоа е лошо, може уште со поголем бес, ќе се свртиме на кај лошото, тоа што пречи за да одиме на кај подоброто. Има плюс предметна работа, ајде. Прекрасен би имал. Имате една порака, голем поздрав до господинот Велија, само напред. Ова прва порака е позитивна, ќе следиме понатаму на четот какви пораки дојдат. Слушател имаме. Добар ден, повелете. Добар ден. Не слушам. Добар ден. Поздрав до гостинот. Ми годи вака што покажува добра волја. Јас ќе тргнам од сега, значи јас сум голем грешник. Меѓутоа, јас и гостинот, знаете, сме на две различни политички страни и во тој контекст сакам да поставам неколку прашања, ако нормално ми дозволите. А зашто не ви дозволам, Тамара? Значи, зашто на различни? Сега вие се декларирате како ВМРовец, а Велија не е ВМРовец, така ли? Не, мојата идеологија е Македонија, меѓутоа, ајде за тоа, друг пат ќе збораме. Лага сега. Која е идеологија нашата сега? Сега на нашата идеологија Македонија, што е нашата идеологија Бугарија или Србија? Не, тој рече, не, наведувате, сега и мене ме наведувате и Велија. Не, ти си рече. Значи, иста идеологија е Македонија, само може би се разликуваме во патиштата како да ја спроведуваме и да
отелотворуваме таа идеологија. Ти исто не може да речем дека си Македонија, гостинот рече Северна Македонија, добро. Еве ги прашањето, значи вака сега. Го пофали патот на Македонија кон Европската Унија. Меѓу тоа, како што знаете, таму има 35 поглавја кои треба да се исполнат одредени стандарди и мене ме интересира, еве гостинот, да наброи неколку во кои поглавија имаме исполнат европските стандарди или имаме подобрување. Други прашања имам. Пошто рече имало голема омраза спрема Аеден. Јас, например, бев еден од редовните градачи на Аеден, меѓутоа, ме интересира самата судска постапка, дали Грумио затвори да рече на Аеден телевизија или судијата Туфегич со правосилна судска пресуда. Или да речиме, ако дали гостинот се залага за равноправност на граѓаните. Дали, например, бегалецот Грујо е исто бегалецот Хеди Ранковски. Или да речиме два новина за споредба. Кејжо и Митовски. Дали, ако тие се, односно едниот човек е осуден за исто кривично дело, или пак во право е да речиме овој сега што е гонет за одавање службена тајна, што всушност никаква постапка, никаква процедура на обвинителот. Вака колегијално моам за Кежо да го кажам следно, обидете вие на линија. Е мојот став фонда ќе ви го кажам, ќе го каже подоцна и Рамковски. Целосно не се согласувам со тоа што го направи обвинителот. Они го немат откриено, а може тоа да го направат. 5-6 души имале допир до тој записник. Нека им ги проверат телефоните, сега симплифицирам, меѓутоа не е тоа толку комплицирано. Значи нека си го фатат тој кој што ми е проблемот внатре во обвинителството. Па после новинарите, оти новинарите ако добијат нешто треба да го објават. Значи не се согласувам со таа тужба, како што не се согласувам и со Кежаровски. Меѓутоа која е разликата? Разликата е што јас тоа сега го кажувам за Митовски. А тие сега што протестира и го поддржува Митовски, кога беше Кежаровски проблемот, си молча. Не само што молча, туку кога зборува, велеа дека тоа е партиска работа на СДСМ. Значи не застана зад Кежаровски. Тоа е голема разлика. Меѓу мене и нив. Значи и последно прашање. Слушнав изрази желба гостинот да отвори повторно телевизија. Јас најискрено би сакал да отвори, но да, сакам и да ми даде коментар за случајот со последната телевизија која се затвори. Дали всушност самото затварање на телевизијата е доказ дека постоеше рекет? Односно, додека имаше рекет, имаше телевизија. Кога престана рекетот, престана и телевизијата. Мисите на еден тоа на боки. Благодарам. Уште еден слушател, запишувајте овие работи, Рамковски. Уште еден слушател, добар ден. Добар ден. Ај, поздрав до слушателите и до гостинот. И многу ми е драго што ето е велија гостин и многу работи да ги расчистиме. Значи прво ќе ми дајте име малце почини. Што дошол тука? Се што ќе прашате? Јас ќе те замолам затоа што стварно ќе дам еден ток на емисијата, многу работи да расчистиме. Првото ќе биде во форма на прашање. Ме интересира вака сега. Господинот велија Рамковски се изјаснува како торбеш, како албанец или како турчин. Е, може одмах да ви одговори. Сега мислам да не навлегуваме. Повелете, Рамковски. Рамковски, можете слободно да зборувате. Види зошто, ќе ти кажам зошто. Зато што ако е торбеш, например, не е својствено, искрено речено, дека еден торбеш пред Македонец ќе ги организира сите оние промоции за Крстен и Сирков. Некако беше сето тоа вештачки. Јас го гледав во Битола кој беа дојде во Дома на културата. Како за Македонија, за Мисирков, толку се борил човек што е торбеш, така ли? Да. Баш за Мисирков. И затоа што после се покаже дека е та добра маска. Е, кај се тука македонците? Тоа ви е прашање. Така, наместо ние да се фалим и кодјопериме. Значи, ова е комплимент за Рамковски. Момент за обидете ли не? Повелете Рамковски кратко работа. Нека биде комплимент. Не, затоа што да не се прекинувам. Нека биде комплимент за кај него, меѓутоа, сето тоа испадна вештачки после. Е, сега да продолжиме едно што во Македонците... Ама дозволете му да одговори, затоа што многу прашање ќе поставувате, ќе заборави после. Нема други прашања, него констатација, другото, за да не губиме време. Вака сега. Остана неразјасната една ситуација во македонската јавност. Она страшна вечер, кога А1 беше блокирана. Значи сите ние, редовно, како и слушател од премене, и јас редовно гледав А1, затоа што сакав да ги слушам нивните во тој период контраргументи, конгруенски, владата на ВМРО.
Се до она вечер, кога гостинка беше Камчевска Милеска и кога на договорената емисија со Билјана Секуловска, наеднаш се свртеа прашањата сосем обратно. Обратно во смисло што почна да се провоцира. Во истиот тој момент, таја кога стана, меѓутоа тој беше и првиот политички насилен обид да се нешто делува политички во Македонија, преку овие медиумите. Во истиот момент се соберват сите видни функционери од цела Македонија на СДСМ, значи сите председатели, секретари од нивните општински комитети и доаѓа пред АЕДН телевизија и не ден денес не знае сега, ни зошто. Вие обратна насока наметнувате, го обвинувате. Како што можам да ве разберам, ајде дека сакал пуч да направи преку медиумот тоа, со медиумот? Односно, шемата беше, затоа што ние знаеме после тоа што беше целта. Целта беше да Камчевска Милеска остани заробена во АЕДН телевизија од... А и државен удар да направи? Да, и да излезат во маровците, од поготово од Скопје, да истрчат да како наводно да ослободат неа. Меѓутоа целата ситуација се пореметва што со Камчевска Милеска станва од емисијата и 10 минути порано и на сосем друг влез излегва. А сите други функционери застанат на другиот влез. И се остана дилемата. Кого и од шо и зошто беа дојдени сите функционери вечерта и од кога сватија дека Камчевска е замината и повикуваја да домаровците дилезат кај площадот Бела да се расправат, односно физички да се пресметат. То се факти, точни работи. Или она. Добро, имате ли уште нешто? Има и други слушатели, многу слушатели. Она смешната сцена со Додеска со касетите, кај што вриштеше, меѓутоа ниеден ВМРОС немаше во тој период да не нешто не е притиска. Сите беа членовите на СДСМ, ето видни членови. И веќе имаше инспектори. Добро. Благодарам, добар ден, другата линија, уште една линија. Имаме слушател. Повелете. Добар ден, господин Соле. Добар ден. Среќен ден и на вашите слушатели. Александар Божиновски од другава страна, Македонска Паланга. Прво сакам да ве потсетам дека не го исполнивте зборот да бидам гостин во вашето радио. Ако се сеќавате, седевме во еден кафич градски, кај што разврзавме... Да, кима време. Да. Но долго време помина, се надевам ќе бидам повик. Сакам и нешто друго да продискутираме. Бидете поблиску на телефонот за подобро да се слушате. Да, сакам и нешто друго да продискутираме. Но за вас, новинарите, кои што не сакате да слушнете страната на народ, односно истината која што ослободува. Нажалост, поврзани сте со вашите гази, кои што се директно поврзани со политиката. Не смееме да дозволиме во нашето општество да живее медиокритетот меѓу редовите на новинарството поврзано со персонални политичари. Тука и проблемот на господинот Велија Рамковски, газдите на радиотелевизиските по дефолт секоја се поврзани со политиката кои дистрибуираат лажни информации за граѓаните. Сега никој не ни е крив. И да, за Велија Рамковски, утре ќе дојде ќе биде проблем за вашиот газа, наредниот ден ќе биде проблем за некоја друга радиотелевизиска куќа. Да ви кажам, господин Соле, воопшто не се интересира за газите, олигарсите и политичарите во Република Македонија. Мене ми интересира за македонскиот народ и секој еден народ кој што си ја сака реално татковината, кој што сака да доприва и да унапредувањето на нашата татковина и на нашата имнина. Кажете прашање, не можеме толку време да им даваме веќе на слушателите, затоа што... Газите и олигарсите остави самите да си се борат и да си се изборат за нивните последици што си ги направиле самите. Дајте, ставете акцент на македонскиот народ. Дадете време и можност за слободата на македонскиот народ. Благодарам. Рамковски, почнете поред се што... Торбеш, Пуч, Камчевска со ВМРО, вие сте биле пазарени, договорени. Не знам кое поколение сум ја овде.
роден во оваа држава. Знам дека децата ќе ми живеат во оваа држава, дека внуците и сакам правнуците. Тоа во она како што кажувам во најорганизираниот и најбогатиот дел од светот организиран. Иначе што се однесува до Крстеми Сирков, ќе ви кажам едно, пошто работевме таа материја, 18-та година писмото на Чуповски, Димитрија Чуповски, и тој кружок друштво или што било од Русија, има испратено писмо 18-та година во Париз, за да се разматра македонското прашање. Тоа писмо чак не стигна до тамо. Дотеравме сега да е жив. Тоа некоја си чудо, Крстеми Сирков, би бил најсретниот човек, најсретниот македонец меѓу македонците. Во ова состојба да види независна држава, да биде, значи, со сите права како држава и дека се здружува со најбогатите држави во светот. Тоа никој не можел да го предвиди, никој не можел да го сонува. И тоа се е достигнало. А што сум ја, како сум? Ако кажам било која тоа, дали сум ја торбеш, дали македонец, дали албанец, што би променало во мојато? 73 години има јас. А еден телевизија работеше, се биде, беше на сите, најмалку на една нација. Беше, мислам дека работеше во стварањето на државотворноста на Македонија. Тој дел иначе, она за криминал или не криминал. И вие знаете, долго време... Кој бе затворен? Груевски или Туфенчич? Дозволите да ви кажам. Значи, во медиумите нема пари. Секој бат било негде до нула. Какви милиони, какви бакрачи. Не постојат откако се формира. Па до ден денешен. Најсиромашниот дел во бизнисот е телевизискиот бизнис. Нема пари. Таму ако направиш позитивна нула, си ќар, значи, само да обстојуваш може, затоа што вкупниот буџет, например, во Македонија, во однос еве на Србија, едно 20 пати помал е буџетот телевизискиот. Тоа е страшно. Тие што работат во овај бизнис, знаат дека нема пари за обстанок, камо ли за криминал, од што? Последната сума приходи 2010-та беше 9 милиони, околу 9 милиони кај вас. Вкупниот приход 9 милиона, а ти вика данок 9 милиона. Дали ме разбирате, тоа е глупоста? Правниот аспект не сакам да го тумачам, да го наговам, затоа што не ќам да сгрешам, не сум правник. Иначе, генерално, нема пари, а данокот, колку вкупниот приход, поголема тенденција здравје. А неколку месеци пред тоа имаше и 60 месеци имаше исто инспекција. От уја е па. Најде негде 50.000 евра кои беа платени. Како испадна од таа ревизија до 9-10 милиона. Тоа беше страшно. Политиката, дека било договорено, да направите... Ајде луѓе, што беше тоа, то, очигледно беше тоа страшен напад, беше страшен напад, пак ти речам, поистоветувам, Канческа да е прво зарабите, да се знае тоа. Значи за мене овде се две партии, ВМРО и СД, се таблирани 30 години, ВМРО како партија си имат своја моќ, своја организација како и СДС, тие се, него поистоветувам јас, ни Груевски ВМРО, тој ако нешто, мислам дека и на самото ВМРО направе штета, па нарочито ги остави цедил, како ја, например, кога беше за хапсење, ја да избега, па сите други да беа во затвор. Не личи тоа, не иде таа работа. Груевски, мислам дека со време самото ВМРО, предпоставувам, ќе се ги пресмета штетите што ги има доживено од самиот Груевски. Имам слики тука со Груевски, се смеете, бевте добри еден период. Да. Време, годиштина, бев јас тогаш. Тоа бевте во љубов, бевте? Две години, не, мојте, тоа љубов. Малку, да. Добро, метафорично. Значи, немајте, две години, 2006-2008, да, вона, и тогаш главното беше земјоделието, памтите? Тоа, у ствари близината меѓу мене и Груевски, беше пред се земјоделието, немаше друго. Затоа што земјоделието беше мој проект, беше пред 2006-та. И тогаш
буквално се договоривме, да, тогаш имаше ПЕО партијата, ја скинав, ја скинав таа, ја угаснав, за тој ја спроведуваше у ствари програмата, што после сите се фалеа. Ми се смеа, ако реков 120 милиони за субвенции, а тогаш, сите тргнае по тоа. От таму е мојата, ајде речем, може да речите агроганција. Сега Велија се исправил и ќе оди патот кон ќе го гради, ќе учествува во градбата на патот према ЕУ. Ама да тргнем од 90-та. Само да докажам, од 90-та. Првите реформи во трговијата, ја ги направив. Во телевизискиот бизнес, ја ги направив. Постоја да го прочи, како станавте богат? Имаше VMAX, трговија? Од нула, од нула. Што работите? Од бевте нула, трговски луѓе. Патник, што бевте? Од нула. Ја бев... Во која фирма? Во една малечка многу фирма Унипро. Не постои таа? Не постои, одавна не постои. И добувачите, секој пат држав збор. Кој ќе се плати, ќе му се платеше. Кој излегов јас, 90-та година, имав на поверење, негде 7 милиона марки, памтам, долговме, за од петти месец, од нула, све од нула беше. Само поверењето од фабриките ги имав. А, и набавено, од нула, од нула, значи, викаме 40 милиона за 8 месеци направивме промет. Значи, јас сум единствениот во Македонија, што 90-та година има добиено плакета од Сојуз на Комора на Југославија за првиот најуспешен приватник во 90-та година во Југославија. Вие и Дзингу имаше во една книга «Неуспешни не во Југославија». Тоа во Македонија. Зборуваме за Сојузна Комора на Југославија. 90-та година. И после тоа почнавте со... Бевме чудо тоа со 4% само маржа одевме. Од цела Македонија се отворија дуќани. Гаража па ќе отвори. У Јужна Србија и Косово. Доаѓаја да купуваат кај нас. Тоа беше гунгула за 8 месеци, не цели 8 месеци, 40 милиона марки направивме промет. Телевизијата, друг ви ја дали идејата, Чемери Кик, Стоши се споменува. Би рекол, главните кумови, Чемери Кич. Ти не сте првата, имаше други, Воштин беше првата телевизија. Да, може. Беше што многу се рекламираше Унипро. Многу се рекламираше, чак и на Јутел се рекламиравме, околу 300.000 марки, многу промет беше, страшен промет беше. Се рекламиравме и виката беше, зашто да даваш пари и направи си телевизија. Пешев така. И беше, околу, Пешев и Чемерикич. И тие виката, тие ќе стават некоја компјутери, беа фирма што продаваше компјутери. От тогаш, значи, од 300.000 марки септембар на 93-та година до негде 2002-3-та година нон-стоп беше во закуп. Со основната дена се финансираше. Над 7 милиона марки кошташе изградбата достигнување на нула на телевизијата. Али шо беше па тоа мојато? Не може, едно е тоа нивното размислување, друго е, не може да се ствара демократска држава без уштеден гласноговорник. Беше државната телевизија, што се покажа, да, под големо влијание дека секој пат на власта ќе биде, и Аеден. Во стартот беше другиот прозор Аеден. Во првите основни, би ке рекол, ставањето на темели на демократијата, преку се подразбира еден независен медиум, беше тоа Аеден телевизија. Слушателите, да го пуштиме, па после тоа реклами. Ало? Режи, ајде слушателот да не чека, па... Ало, не слушам, повелете. Ало, добар ден. Добар ден. Поздрав за тебе и до гостинот од Велија Рамковски. Би го прашал, две прашања ќе имам кратки. Вели дека нема омакезанија профит од медиумите, па и не би се сложил баш. Знам дека човекот работе со медиуми и прилично успешно работеше. Би го прашал, например, жив пример во Србија Пинк телевизија. Видовме, Пинк беше пред 10 години и пред затварање, ма гледаше како империја стана. Значи, приходот од маркетингот е основен таму, треба се направи добар маркетинг и да работи телевизијата функционално. Ја би го прашал господинот Велија Рамковски, дали новата телевизија што ќе основа, значи се збори дека ќе биде сигурно, ќе стартува. Дали ќе биде земјена фрефенција ќе има, кон национален медиум каблски оператор. Како не? Дали ќе биде каблски оператор на кабл ќе работи или... А, каква лиценца? А, здравие. Да, не би знал да ви одговорам на тоа. Добро. И уште нешто, што беше причината
Со Ајден телевизија додека не се не даде во судри со власта, тогаш работеше супер и беше одлично, ти кажа. И си убава позиција си имаше на пазарот, отлика дадеше независна. Чекај пукна со, со Груевски? Да, зашто, зашто се случи тоа? Дали не доби Велија Рамковски од државата тогаш пари, како другите телевизии, и што беше тогаш? Никој пат не би добила. Секој пат Ајден добиваше инспекции од своето основање по до затварањето. Секогаш. Никој пат не беше предмет на напад. Никој пат не беше Ајден позиционна телевизија. Никогаш. Секој пат беше под удар. Иначе за бизнисот не споредувајте. Да го знам бизнисот, ја бизнисот во другиот бизнис, трговскиот бизнис, е друга работа. Без трговскиот бизнис никој пат Ајден не можеше да не можеше да профункционира, не можеше да биде изградена. А меѓу Македонија, зошто да ве само да ве подсетам, немаме ни една странска телевизија, ни една. Ја правев преговори преку на Словенска, памтам 98-99 година. А сакате да ве купат? Поп ТВ, да, да, не партнери да станеме. Меѓутоа ако видоа дека испод 20 милиона е, буџет. Е буџетот, купниот. Избега. Зашто немаме ниеден него рачуном веле? Але е точно тоа дека сакале да ве купат, ама вие не сте давале. Не, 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 не. Не биле заинтересирани. Спорът. Не беа заинтересирани затоа што немаше пари. Зошто RTL сегде ги има? Как во сите бивши Јгословенски републики има странски инвеститори? Не, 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 еден. Не, нема во Македонија. Нема во Македонија, затоа што во Македонија нема пари. Значи тој бизнис е цркавица. И ја мислам дека тој бизнис без одредена би рекол помош некаква мора да се смисли, затоа што тек предстојат годиниве, не е само ствар на тоа дали лошо или јарно само кажуваат новинарите, ствар е што финансиски не ќе можат да издржат новинарите, затоа што самото стопанство, самата политика, не знам како да речам, самото градба на тој телевизиски бизнис, уопште медијскиот бизнис е стварно на најдолно ниво, најдолно. А еден кој го има брендот се патентот? Ние телевизијата остана нешто. Имаше можност за имаше можност за компромис и со овие со со како бренд. Со Ајден австријска ова. Да, да. Да. И тие исто имаа предлог да телевизиската тоа Ајден да се задржи, така да се дели двете имиња. После реклами после враќаме наш гостин Велија Рамковски, после тоа ќе слушаме што мисли Горан Гаврилов од канал 77 за Велија Рамковски, кои се неговите позитивни, кои се неговите негативни страни. Гаврилов и Рамковски уште од самиот старт на тој медиумски бизнес, тие се пионерите. Првите приватни медиуми всушност беа канал 77, подосна Ајден и заедно има едно здружение кое што беше доста моќно и организирано во тој период. Се викаше АПЕМ, Асоцијација на приватни електронски медиуми на Македонија. Реклами па после тоа Горан Гаврилов. Студио Штип 032 397 727. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. mms.mk. Стадион. Мисијата беше да еден генерира нови позитивни вредности наспроти бирократијата и државните медиуми кои што ја представува во тоа време се уште Социалистичка Република Македонија. Тоа беше голем предизвик за нас да ја направиме државата во медиумскиот простор биполарна, каде што демократскиот израз ќе дојде преку независните медиуми, приватните медиуми, а државата се однесува државнички преку локалните јавни радиостаници и МРТВ. Ние излеговме победници до 98 година со самото изгласување на законот за радиодифузија, станавме легални. Во тој период Ајден беше генератор на позитивните новинарски вредности во телевизија, можам да кажам канал 77 во радио, во весник Дневник утрински
Вест, Фокус генерира позитивни вредности и демократски процеси. Во тоа време политичарите беа малку послаби и не респектира. Со затворањето на А1 и губењето на неговата харизма се случи да дојде новиот лидер на пазарот Сител телевизија како најгледана телевизија, не генерира вредности, не генерира професионални стандарди, генерира пропаганда, генерира приход, нуди турски серии кои што се погледани од самата информативна програма, што е абсурд. Тоа значи дека нивниот рейтинг, нивниот имидж е на многу ниско ниво. Не нуди признавање и позитивни вести на одредени успешни луѓе, покренување на економија и така натаму, туку нуди најосновен ефтин производ. Лидерот на пазарот не е адекватен за нашата медиумска заедница. По малите телевизии нема кого да следат веќе, нема со кого да се идентификуваат. Во нормални медиумски заедници, лидерот на пазарот е јавниот сервис. BBC е број 1, а сите други останати го следат нормативот на BBC. Сега, кога да следим? МТВ или Сител? Јас сум поборник за независна четврта медиумска, така наречена власт или седма уметност. Не смееме да бидеме во никаков контакт и интеракција со извршната власт. А извршната власт, таа секој ше има тенденција да владее со нас, ама не сака ние да влеземе кај нив. Тогаш Велија направи една грешка по мене, што воопште формира партија и што проба да биде дел од извршната власт, што дојде до еден конфликт генерален, независно од политичките актери, генерален конфликт помеѓу лидерот на медиумскиот простор со извршната власт. Тогаш А1 телевизија изгуби харизмата, го изгуби значењето и веќе немаше иста мисија, како што беше во 90-тите. Затоа ми е многу жал. Тоа ја чинеше целата медиумска заедница, бидејќи останатите телевизии кои што беа исто политички поврзани, чекаа да го заземат неговото место, еве, и да глумат А1 телевизија, но немаат капацитет за тоа. Заедно со Вели Ранковски преку АПЕМ пробавме да ги регулираме кабалските оператори да плаќаат авторско право, што ќе беше дел од надоместокот и дел од приходот наш за продукција на македонска програма, но за жал тоа не се случи. Ја имав поддршка од Аден и од Канал 5 во тоа време, но не од Сител, и тој процес заврши по претење на по мојот живот. Сега истите во овие телевизии колеги бараат ова прашање повторно да го решиме, а испуштија можноста пред 10 години тоа да го решат. А за тоа Веле имаше малку поголема видливост од останатите. Поголема слика, ширина на сликата, што, за жал, лидерот на пазарот моментален го нема. После затворањето на Еден, мислевме дека ќе се случи одредени драстични промени на пазарот. Но знаете, има еден феномен, сигурно Веле го ова знае, дека феноменот е дека публиката на А1 телевизија престана по автоматизам да гледа македонски канали, докато целата публика заврши на останатите канали, National Geographic, N1, Al Jazeera, било кој друг канал, ама не домашните канали, бидејќи понудата не е иста. Иако гледаноста вештачки се покачи заради турските серии. На штета на македонската медиумска индустрија, странските канали добиваат се повеќе заради лошата понуда на вести, заради лошите вести, заради лажните вести и поради тоа што немаме никаква македонска продукција. Политичарите се задоволни од овој резултат, јас сум сигурен во тоа. Дека тие би сакале ваква подредена ситуација да остане како што е и да не се дозволи наш развој. Во Европа се бара окрупнување на медиумите, корпорации. И јас пробав тоа со закон да на телевизиите да се шират и на нас радијата да имаме повеќе канали, но тоа се случи само А1, А2, Сител 3, Сител 1 и така натаму. Никој не знае да направи корпорација. Останава на ниво на 90-ти во организацијска смисла и ние сме најназадната медиумска индустрија, ако сме и воопшто индустрија, во Балканот. Ние бевме пред Србија, пред Косово, сега сме позади нив. За Албанија да не зборувам. Штетата е направена, бидејќи очекував дека лидерот на пазарот ќе направи добро за државата, а вториот што ќе го замени ќе знае да изигра таа улога. За жал, улогата никој не знае да изигра подобро во овој момент од А1 телевизија. Наслушнав и една изрека од политичари, кај што вика, но Велија Ранковски нас не ни треба, затоа што се плашат од монопол, а Советот на Европа ги регулира овие односи и не дава никој да биде во медиумскиот простор монопол ако се постават вистински правила.
тие не сакаат ни да пробаат да спостават правила, за да не им се случи Вели Ранковски. А зошто? Не знам. Стадион. Горан Гаврилов го слушавме. Но за Ранковски имате ли коментар? Вели, ние не сме ни медиумска индустрија. Много сте полоши од дури од Косово, Албанија. Истото мислење го имаме. Значи, медиумскиот бизнес, телевизискиот бизнес е катастрофа. Бил, е и одинак е полош. Не по-добро. Ги знам тие податоци дека гледачите на еден телевизија не може да се симнат од тој квалитет на друг квалитет. И затоа отидоа. Настрана да се хуна потребата на минаот телевизија се исполни на друга страна. Ама не може да се амнистирате и вие. Турските серии се ваш специјалитет. Е, мора на народот. Ја и Боки... Зато што Горан ги спомена, турските, Боки, Боки, турските 13... серии вие прави ги промовиравте. Боки 13... Синхронизацијата прави. Значи, Боки 13 беше... Прво да му кажам за... на Горан. И се согласувам ја она за... за тоа моја политичка авантура од 5-6 месеци траеше. Не пујќи. А, одвојеността треба да се остане. Беа барав, да се оправдам малку. Исклучиво беше усмерен на земјоделието. Бала гласноговорник за земјоделието. Не најдов. Што да правам? Ај, викам, ја ќе зборувам. За да зборуваш, треба политичка на која се постолје, би рекол. Само веднаш, том се договоривме, 2006-та, веднаш беше затворена таа. И две години, и те како се работеше на спроведување баш на тоа земјоделие. Али дека е грешка, вака посматрано од овај аспект, дека не треба генерално газата на телевизија да влези толку длабоко така во политиката. Не може, не смее така да биде. И би рекол дека е тоа моја грешка, што никој пат не би се поновил. Кој бе изложа? Може би еве Цинго беше лидер на партија, имаше телевизија, Стојменов беше лидер и сакавте исто како нив да видите. Не. Ви кажувам. Веровте дека ќе освоите 10 партеници? Не. Ние беше основата исклучиво за да се спроведи реформата во земјоделието. Само тоа и само тоа затварање. Ја не можеше да остане како партија, да бидам дел од што јас знам, еве нека биде во таа комисија. Да, да. Не сакав јас тоа. Не сакав, брзо избегав. Иначе после 2006-та што беше проблемот? После 2008-та. Кај пукна со гриз? Што беше? Што ќе ви кажам, пукањето. Меѓу првите луѓе на кои проектираше 2014-та бев јас. Далеко пред 2014-та. Тој ми имаше прикажано мене уште 2008 ми имаше прикажано. Проектот 2014 ми го прикажа. Како ќе изгледа? Во самиот кабинет ми го прикажуваш. А се дружевте вие? Ја, е, како не, джанам за земјоделието? И ко видов дека тоа, од тогаш се разидов од 2008 година. Со тоа што, тоа да го имаш човек, што така, значи шо е за мене тоа 2014, што ми пречеше многу? Што значи споменик? Тоа се одреди во одредено време, одредена генерација, поколение. Гради нешто за спомен, така? Во суштина, после од 2000 години навака, да еден човек си прибави своја тоа ароганција страшна, да све што пропуштиле, тие генерации од Александр Македонски па досега, да тој одбележи, тој постави споменици. Не држи. Не е ствар дали имало таму криминал или немало, тоа не навлегувам. Ама ароганција ти да корегираш историја да корегираш по своја гледање. Тоа е страшно, стварно. Е, кога видов дека така го прави, викам се овај човек не идам, бре. А не се парите, што ви ги должише за реклами, 4 милиони што беат, колку беа? Тоа не, пак ви имаш снимките, го должам на... Околу 2 милиона, ама тоа што истураше пари на сите телевизии, истураше кај, а еден, затоа што, ама колку беше, как и 2 милиона? 2 милиона од појки години беа, не може од една година да биде 2 милиона. Да, од едни избори, да. Не, тоа беа и избори, тоа беше, што све не пушташе, влада на Република Македонија шеташе на сите телевизии, нон стоп беше присутен, најголем рекламен. Аха. Добар ден, погледайте. Ало. Добар ден, Македонија. Добар ден. Вака, чекай само момент, тоа да не... Телефонов.
очекував така да имаш некој гостин кој ќе се со кој ќе зборуваме за сегашнината. Зошто? За сегашност, значи за сегашните настани случувања кои не ги зацрнуваат, нели, овие од нелегитимнава антимакедонска. Е, прашате го, има свој став. Зашто сакате? За СЈО, зашто? Па, додуша цитира велија по старо, сигурно сака да види модерен во наводници, нели, проевропска унија со Заев заедно. А се сакате да кажете дека му се удвара на Заевца? Па, тоа, за да му даја телевизија. Мислам дека кај 90% македонци во Македонија, па и другите, во Македонија Европска унија има изгубен авторитет, па и тие од НАТО, пошто гледаме дека се креатори на сето зло во светот, гледаме дека шират само безбожие, геј паради, истополови бракови, посвојување деца, однив, чипирање, не знам, со нели оние чипови. Тоа, значи, една светска машинерија која сака да ги претвори во робови луѓето од цел свет. Тие, нели, западни сатанисти и масони. Добро, имате ли прашање? Рековме само прашање. Види се, Толе, вака една добронамерна забелешка. Ова емисија порано, нели, беше два пати неделно. Сега е еднаш неделно. Значи, јас јавам... Ама сега нема да го оставам пола сада да зборувате сега. Само дозволи. Значи, јас сум, значи, еден сигурно, значи, од најстари во смисла, значи, на години... Секоја чест, го почитувам тоа, сите го почитуваме. Денес имаме гости што треба да добие простор да зборува. Има многу работи што треба да ги каже. И што сакам да ги каже. Уште два збора дозволи, значи. Значи, оваа емисија е пред се наша, значи, на вашите слушатели. Значи, како потрошувачи во маркет, ние сме ваши ценети слушатели. И треба да ни оставите простор да имаме повеќе јавувања. Не може, да си го викнал Велија Рамковски, кој имаше и телевизија и медиум, таму се презентираше, сега во наша емисија, чеко ние цела емисија, два часа, чеко слушаме Велија Рамковски. Што му се случи? Не го беше избори, што сега? Па са историјат, биографија за Велија Рамковски, ние ќе слушаме два сати додека Заев и СДС нија албанизират, бугаризират и погрчуваат цела Македонија. Еве, Заев... Добро, еве, наредната сабота повеќе време ќе добиете, дајте прашање, прашајте го нешто Велија Рамковски, еве, за Европската унија, не се согласувате, му кажавте, дајте уште нешто друго. На крајот Велија Рамковски, значи, кажа дека му пречило, нели, проектот по македончување на Скопје и на, нели, на Македонија со споменици од наша македонска историја, наши македонски великани. Вели да ти кажам, еј, јас воопшто не се радувам како човек на твојот капитал и телевизија и, нели, мојки. Јас се радувам дека во Скопје и во Македонија и ти правеше, мислам, споменик таму, беше што замешен, нели, споменик за Крста Петков Мисирков, така. Јас се радувам кога за наши македонски великани, кои немале милиони евра како тебе капитал, кои немале дебели плати привилегии како Заев и другите и пак се кодоши на Македонија, туку тие цел живот динеле, се вложувале за Македонија. И добро е што имаме спомен обележа за такви наши македонски херои кои на 20 години животи давале како димиджиите, не мислеле на пари, на жени, на профит, туку мислеле само да загинат за Македонија, да се положат себе си за својата и наша Македонија. Е, сега... Благодарам, поздрав! Уште една слушателка, добар ден! Ало, добар ден, Столе. Повелете. Добар ден и среќен ден, Владо Павлов. Рижа, слушателка ми реков те. Повели. Ајде, кратко, немаме многу време. Толе, уплаши се тебе, слушателка, ово, оно, дај смитите таа цинци легија ди Рома. Прашање... Ајде, брзо. Велија, зошто проектот на македонската фаланга во кој се чествуваше покојниот Стамен Трајчевски за враќање на афионот на Македонија се злоупотреби и се пренесе одлично од тебе до Никола Груевски од фамилија Зрински. Прво прашање и второ прашање. Зошто се прекина проектот за археолошкиот туризам во кој што Маре Стојлова учествуваше со А1 телевизија во Кочане и Кочанско за промовирање на вистината за Македонија поврзана со гробницата на Филип? И трето прашање, Велија Ранковски, зошто ти одигра со Сорос, кој што Сорос ти е склеп, кој што Сорос подосна со Сорос Никола Груевски од фамилија Зрински, ти ја сплети целата маштичка. Затоа, благодарам, поздрав. Ајде, археолошкиот туризам, за ова, не за афионот, за афионот. Би одговорил да се сетјава, ама не се сетјава за вакво нешто. Да. Со афионот да ги прех, не? Не. Да се врати, сварно, да. Се. Сетјава на првиот, пред ове, не би одговарал, ја тоа, таквиот
таквото мислење за Европска унија, за НАТО, за оваа зона, стварно толкова е разлика, што нема место што да одговорам. Тоа се споменикот за Крсте Петков. За Крсте Петков, Мисиликов, па едини споменик е што со своји пари некој изгради. Груевски не градеше со своји пари. Аха. Не беше само споменикот, тоа беше едно цело движење. Доживеав баш од македонците и те како рече, да, требаше и друг това да го прави, фала ти што ти го правиш. Ми значи тоа, како не ми значи. Признание на моите сограѓани. Значи... Боки 13 го споменавте. Имаше емисија кај вас, вие го познавате како добро, Боки 13. На еден телевизион, таму е почна телевизијската да, кариера. Дали комуницировте со него? Пред година и нешто ми се јави, телефонски, господин Рамковски, јас сум тој и тој, се рачунам дете на Аеден, слободно за Хедис, бесплатно можеш да пуштиш реклами, нит пуштив реклами, ништо отидов таму. Аха, значи ви понуди. Иначе, која беше на Аеден, имав и критики за тоа, ама народ нака си гледа бе све нешто нака го гледа. Некој ќе рече, не е тоа ранг на Аеден со Боки. Боки си имаше своја публика, своја интересност, додека имаше бројки на интересност, беше после тоа и така. Секуш, кој е вашето мислење за Еден таба? Па Еден, па Еден. Немам па мислење тоа. Гледавте? Сите овие, би рекол, правни аспекти што ги гледаме, верувам во тоа дека е така, дека е тоа нездрава работа, нечиста работа. Добро, и треба за... да се, и треба стварно судските тие правни, све што тоа правно треба се систера до крај. Ајде, навистина беше најдобра телевизија тогаш, информативна, но тоа имаше еден дел кој што конкуренцијата ви ја забележуваше, нелојална конкуренција. Тоа со рекет велат дека може би не со тој збор да се користи, ама еве слично нешто. Сте правиле притисок за да земете повеќе реклами, за да другите не добијат реклами. Па Костовски ве обвинуваше, кој беше градоначалник, дека го критикувате затоа што не ви дал пари колку што сте барале. Значи и Ајден не беше иземен во тој период од такви обвинувања, не судски постапки, туку обвинувања дека многу булдожерски, многу грдо, брутално се однесувате на рекламниот пазар. Значи, што беше? Катастрофа беше медиумскиот бизнис 98 година, односно, значи, МТВ имаше, тоа беше во едно расуло. Тој маркетинскиот дел нивни се сведе со тие по цена на секунда, го срушија скрос. Да. Целосно го срушија. Уствари, најголемиот злочин во однос на телевизискиот бизнис го направи МТВ тогашна. Аеден дојде до големи бројки, до големи рейтинзи. Ќе ви кажам за Кока-Кола. Кока-Кола не можеше да пушти, да планира реклама, ако не се договори со Аеден. На тој начин, на неколку години, Аеден ги кренавме ние, начело со мене, цените. Ама со тие цени го кренавме купниот бизнис. Беше многу доле. Тоа значи можеше и Сител и Канал 5 и другите. 40 евра секунда, да имаше ли цена тогаш? Имаше, ја имам. Сега нема повеќе од 5 евра. Од 200 евра по секунда имав мене. Значи, ние, телевизискиот бизнис, затворењето на Еден, не е само што изгуби овие гледачите, изгуби бизнисот. Сега просечната цена е 1 евро. А Еден ја достигна 25 евра. Не беше тоа рекет, ако ја викам, не стотка, него 200-тки. Затоа што имам бројката. Тоа не е рекет. Со Трифон, како се? Трифон, не се сеќавам. Тука ја мислам дека една моја исто грешка беше. Ако не да, пари после преку телевизија, преку вести ги напагавте. Немаше врска со парите. Ви критикувавте? Никаква, да. Се критикуваше, не беше обајаната, овата, она. Една грешка, една поголема, би рекол, поголемо негативен однос кон Трифон Костовски, иначе немаше од него од кај да се земе пари, што да се земе. Немаше бизнис релација телевизијата со него? Никаков. Нит бил, ни имаше. Бизнисмен, градоначалник. А кога општината се рекламирала? Само Република Македонија се рекламирала. Никој пат градот, никој пат низот. За избори. Еден ден, никогаш.
Ите, никој пат во ниједни избори беше или ВМРО или СДС. Со Телеком и со БУМ имаше една епизода интересна исто и тука. А, Телеком, да, да, тие тера, цените беа, цените беа во прашање. Тие не сакаја да ги признаат цените, односно ретензите, према ретензите и цените. Ага. И бевме до таа да цела година не беа. Ама на кој начин го кренавме бизнисот? На тој груп, ама груп заснива на бројки. И на тој начин ние го кренавме бизнисот и од кој сите имаат ќар. Значи, после еден затворањето, падна бизнисот. Страшно падна. Што е ваш, ваша реченица и со новинарството се претера? Значи, и тука малку сте претерале кај Трифун со новинарството тогаш. Како не? Дали има грешка се подразбира? Што не би ги поновил никогаш? Знаеш, зрење тоа. Нема поинаков. И ја како човек, во некоја не сумеја дали имав. Се согласувам дека имам. Со Груевски, тоа се со новинарството се претера, се однесуваше на Груевски или не? Со Груевски се претера, не? Со Груевски таа жестина, мислам дека не требаше. Тоа влегување во еден... Бил таков како што велите, тоа е заслужува. Ама мислам дека внесовме малку, едно, ај би рекол, ја лично, Бликов е личното не, моето, еве, нека е 2014 и да го внесиш така. Не требаше така, се согласувам. Добар ден, слушател, земјоделски експерт. Добар ден, повели. Добар ден, дали сме ние на линија? Сте, повели. Ало? Ве слушам. Е, благодарам. Што ле? Многу поздрав. И заслужи не по една, две, три, по пет жути да манеме со зоки од техниката, пошто процентот на почеци јас голем и сам, сега пред, на почетокот беше, кога му рече на гостинот, не мора северна, може и вака, ама тој каза како што каза, е затоа сите тие, што не си ја сакат Македонија, ја именуваат како Северна Македонија, а ти заслужи тоа што ти кажа, е вака сега. Ама тоа е официјално име сега, нема што тука да... Абе, како официјално име, грците го сменија за надвор, нашите нема кедоци го сменија за внатребе. Абе, тие што не сија, сака химна, зашто не станува на знамето, тие преговараат за Македонија. Не знаете, секој човек со тоа што знае најдобро да го работи, е најголем патриот. Ако тоа продолжи да го работи, како што треба и како што знае, како што уме. Сега ќе ви кажам еден пример. Сите вие се удирате у гради, дека сте големи патриоти, а јас оте сум вав, или вели ако е Торбеш, дека ние сме предавници, не ја чувствуваме Македонија кон нас. Ека ви кажам еден пример сега. Бев на една конференција со бугарите и мислам дека никој така не бе одбранил, односно не го одбранил Гоце Делчев како што јас или ние властите сме го одбранили. Едно од главните бугарски докази, еден од главните бугарски докази дека Гоце Делчев бил бугарин е тоа дека он учел бугарско школа тогаш и дека предавал во бугарско школа, исто бугарско училиште. И јас вака им реков, тоа не ви е доволен доказ. Јас сум влав, ама не сум учел влавско школа, сум учел македонско школа. Затоа што немало влавско школа, како тогаш кога бил Гоце Делчев, исто така немало македонско училиште. Значи ли тоа дека јас не сум влав? И замолчаја, закјутеја. Така да, немојте тоа што е премногу поделено во државата, дополнително да го делите. Немојте да си го узурпирате, односно да си го прилагодувате, да си го присвојувате патриотизмот и грижата за Македонија, само вие, кои што мислите дека тој начин што сте го избрале, само тој е правилен и никој друг не знае по-добро да ја одбрани Македонија. Ајде минута колега. Мислам, треба да завршиме со тој мој бе дека види. Ни за Мојо, ни за Хасо, ни за Бранко, ни за Станко, ни за Зајо, ни за Бајо, за никој повеќе не сакам да зборувам. Пошто сите тие биле со цел пуста економија. Зошто не го повика детето од Светска што во Обединетите нации и модерен говор на светот? Да видам што е капитализмот, што е капиталот, што е бизнисот? За климатските промени се правиме и за тоа емисија. А, молим? Како? За климатските промени? А, бе, климатските промени да не ги правам јас и ти, ги правам капиталистите. А преко кој терп знаат веќе сите, нема веќе... Добро, имате ли прашање за Велија? Што имам ли? Прашање дали имате? А, бе, сите... Се прават частни сестри, а деца раѓат. Ајде сега,
Благодарам, поздрав, поздрав. Школе, сите тројца што се јавија, поставуваат прашања на гостинот, се окорели во мороци. Па што можеме да се очекува, да очекуваме од нив, дека ќе го бранат тогашниот режим? Кажете, господине, како може да се финансира медиум, радио или телевизија, ако не е врзан со власт или со опозицијата? Може ли некој наивен да верува дека со квалитетна програма ќе се привлечат спонзори самите да се рекламираат? Медиумите да се стават врз пазарна економија би умреле од глад. Ете го Тале, со македонштина и добронамерни луѓе, Столе, скини го. Земете го Тале за уредник на вашата програма. Уште еден слушател, добар ден, повелете. Добар ден. Да слушам. Јавна тајна, господин Рамковски, е тоа дека вие се карате со Груевски заради тоа што Ленче Николовска не е беше поставена за министер за земјоделие. Не знам зошто тоа не го признават. И второ, јас многу културно ве прашам. Зошто таа страшна вечер беа собрани сите функционери во ваш, пред вашата телевизија и шо беше целта? Вие толку, ви кажате се против Груевски, против Скопје 2014, не опишавте таја вечер. А таја вечер е клучната вечер. Еми, дека се јавите пред кога. Благодарам, благодарам, поздрав. Повелете, Рамковски. На што? Има, на што сакат, има и за медиумите, така ако се оставят на пастрна економија, медиумите, катастроф. Медиумите барат решение, иначе точно и дека е... без власта не може да преживеат, пишува еден слушател тука. Зашто сега во суштина на некој начин сите се критички расположени према власт? Сега? Во моментов. Она и во самото видео го кажувам, го образлагам што е. Значи сите се... како живеат економски, не знам, ја завршен да сметка, предпоставувам дека многу тешко живеат. Тие 9 милиони ги нема достигнат уште никој. Да, ни близко, ни близко, ни близко. Мислам дека до прва, буквално треба, уште не сум влезен, доколку влезам, мислам дека имам одредени размислувања за вкупниот телевизиски бизнес. Значи, не само за А1, имам, сматрам, не сакам сега тоа да го зборувам, не е за ваква, за ваква емисија, стварно е стручна, и имам стварно реален план како тоа да се одржат медиумите, да бидат во подобра финансиска ситуација, да можат по-квалитетно да се работат својата работа, а истовремено во државата и државата да добие и народот, и буџетот, и така натака. Имам своји размислувања, се пионерски истот, како што беа пионерски порано, и мислам дека имам решение за таквото нешто. Вака толку го продолжат, затоа добива, пак е, зборувам Ајден и велија, е, овој бизнес го знам, во овој бизнес можам да влијаем. Влегувањето во тоа, стварање на по-голем квалитет во овој бизнес, во телевизискиот и во бизнесот на социјалните мрежи, тоа би значило стварно зголемување на нивото на демократија, а истовремено необходно е за градење на патот према Европска унија. Значи, необходно, еден од битните, еден од многу значајните точки што треба да се решат се медиумите. Затоа што основа на демократија се медиумите. Вака животирнарење, не живење, не се поставува прашање на развој. И исклучиво, се согласувам со Горан Габрилов, дека мора да се тоа финансирање биде независно од власта. Доколку дојди да биде зависно од власта, тогаш ќе имаме уште бетер од, да, од сегашна состојба. Слушателка, добар ден. Повелете. Добар ден, Столе. Добар ден. Добар ден, за господинот Вилија Рамковски, Убавка Јановска од Белас. Убавка Јановска? Да. Колешке, шо толку ве предизвика да се јавите? Бевте дописник на еден? Ме испровоцира оно што го слушав од слушателите и одлучив и јас да бидам граѓанин. Сега имам улога на граѓанин. Првен да го поздравам присуството на гостинот. Внимателно следев темата. И морам да пренесам едно често поставувано прашање помеѓу белесани. Господина Рамковски, ќе отворите ли А1 телевизија? А кога слушајќи го делот на разговорот во конкурирањето на маркетинг цените и пазарот кој што постоеше додека постоеше А1 телевизија. Јас само кратко ќе искоментирам.
сега пред малку написав во на Facebook страната на Легијата на Цеста. А тоа е следниот коментар. Додека постоеше Аеден телевизија и се ја формираше или влијаеше на цената на трудот на новинарската фела. Кога ја снајма Аеден телевизија, новинарите за жал се преполовија, денеска ги нема. Во Велес, значи од создаде Аеден телевизија конкуренција, сите национални телевизии и медиуми, радија, весници имаа своја дописничка мрежа. Денес на настаните во Велес, за жал, присуствуваат само дописниците на канал 77, на МИА, на 24 вести и уште 20 локални новинари кои што имаат собствени веб портали. Да не бидам погрешно сватена, она ситуација која што ја преживеавме во 11-те години не натера нас новинарите кои што учевме занаец во медиуми респектабилни да дојдеме во ситуација да пишуваме вести со апостолки од дома, значи. А ви благодарам на вниманието и со особено внимание ќе го преследам одговорот на господинот Рамковски. Рамковски, повеле. Што е до мене, ќе се вложам максимални напори со цело своје знаење и желба да задоволам, да се отвори Аеден, затоа што е потреба на народот. Потреба во овај момент, како никој па до сега. Плати да ги спомена. Исто и за платите. И лидери бевме во све. Да, во платите, да, ама пола на рака сте ги давали. Боже, сачуве. Еден можна во почетокот. Список ви во почетокот свашта. Високи плати, ама придонеси се плаќа на минимум. Во 9 милиона, дали нашле, шо ја знам, дали 2-3 лјади евра, глупости. Реклами, па после тоа да го слушаме Виктор Грозданов, директор на АПМ, Асоциацијата на приватни електронски медиуми на Македонија тогаш, кој што исто соработуваше со Аеден, соработуваше со Канал 5, со Телма, со сите медиуми кои што беа членки и радијата тука се вклучени на таа асоциација. Што мисли за Рамковски, што мисли воопшто за медиумскиот бизнес, медиумскиот пазар? Значи, реклами, па Виктор Грозданов. Стадион. Македонски медиа сервис. Реални медиуми за реални луѓе. mms.mk. Стадион. Аеден телевизија во еден момент стана еден од најдобрите брендови, продуктивски брендови во југоисточна Европа. Од него што можеш да научиш е дека политиката и медиумите се две различни работи. Он секогаш ќе ве учи дека моите 100 денари си се мои 100 денари, а тугите не ги барам, а моите не ги давам. Третата работа која што и кога беше на слобода, а и сега кога е повторна на слобода, ја кажува следнава работа. Не се согласувам да во Македонија владе дефетизам. И јас апсолутно го поддржувам, ако сами не си ја завршиме работата дома, никој нема да ни ја заврши. Па велите, знаеш јасно да одвои политика и бизнис, ама изда не заврши така приказката. Поради силни политички и партиски импулси, нели имаш и партија формирано и обиди за етаблирање на политичкото небо, вела дека Велија завршил ја еден телевизија така како што заврши. Кога Велија направи својата партија, партија за економска обнова, ПЕИ беше на Фијат Становски, тогаш мислам дека јасно му стана до знаење дека без разлика на огромната моќ на еден телевизија, дека таа сепак не му помогна во тој дел. Што се однесува до неговата голгота, јас, човек кој што сум имал можност многу да учам од него, не му правам лице и преку неговиот директор, господинот Дарко Перушев, едноставно знаевме дека партиите се едно, медиумите се друго. Но партиите мора да научат, мач врз медиум не се дига, но морам да напоменам нешто друго.
Велија Рамковски има пријатели кои што останаа на слобода. Пред се мислам на председателот на Сдруженијето на новинари на Македонија, што беше главен и одговорен уредник на еден телевизија. Ако беше чесен према Велија Рамковски, ќе потегнеше целосна истрага како се однесувале обвинителите и судиите со еден телевизија. Комплетно ќе потегнеше истрага како се понел Роберт Орзановски, тогашен директор на Агенцијата за електронски комуникации, кој што ги исклучи фреквенциите на еден телевизија. Сработувавте ми гото имаше и во тој период Рамковски беше обвинуван за нелојална конкуренција, за монополизирање на рекламниот пазар, за медиумска концентрација. Поседуваше печатени медиуми, меѓутоа формално никој што никој не се обиде да го потврди. Го обвинуваат Велија Рамковски дека поседувал печатени медиуми, а никој не го обвинувал моменталниот газа на председателот на Сдруженијето на новинари, господинот Роберт Димитров, кој што е собственик на Телекабел, кој што е исклучија еден телевизија од системот на Телекабел, за кој што се започна кампања дека сите граѓани треба да купуваат обични антени, истиот тој во моментов има сериозни индиции дека ја поседува ТВ24. Зошто цел живот, бар јас колку што во овие 17 години, треба да слушам дека само Велија Рамковски е дежурен кривец за медиумската концентрација во Македонија. Велија Рамковски само беше еден огромен визионер, со последното видео повторно кажува дека е визионер. Кога ја уништија еден телевизија, парите од еден телевизија не се слеа во другите телевизија. Затоа господинот Рамковски јасно и недвосмислено кажува дека нивните буџети се намалуваат, наместо ние да растеме на буџети на 50, на 70 милиони евра, ние само се намалуваме откако еден го снема. Господин Грозданов, во јавниот дискус вие сте опозиционно настроен. Сега според ова што го зборувате, опозицијата актуелна, која што ја подржувате, треба да му се извини на Велија Рамковски, затоа што според ова што го зборувате, тој неправедно одлежал во затвор, неправедно е затворен на еден телевизија. Кога ќе му се извини Младен Чадиковски лично и персонално, тогаш... Чадиковски не е присутен сега тука и нема потреба да го мешаме. Не. Кога ќе се извини Младен Чадиковски и ќе му каже, извини газда Велија, јас не презедов ништо за да ти го обелам образот, тогаш може би и опозицијата ќе треба да се извини за све што му се случи на Велија Рамковски. А ако ме прашувате мене лично, јас сочувствувам со господинот Рамковски и знае дека ние, добар дел од опозицијата, знаеме дека господинот Рамковски, кога бил во затвор, не се однесувал како газда, туку се однесувал како најобичен, сочувствителен затвореник со сите други и не ги мешал децата да му носат храна и кога си отишол, се поздрави само со една личност. Да знае дека во опозицијата има луѓе што многу го почитуваат Велија Рамковски. Тако бил толку добар, зошто ви нуделе да бидете директор во еден телевизија, не сте го прифатиле тоа? Јас на такво нешто не сум присуствувал, господин Рамковски такво нешто не ми понудил, ама е точно дека Виктор Грозданов замолил за еден новинар кој што беше дописник во Брисел, да биде вработен тамо каде што беше уредник Коле Чашуле. Кога немаше, буквално леп да јаде. Го вработи, за тој постава му врати и да го пише дека Велија Рамковски е голем криминалец. Е, со такви луѓе нема да разговараме понатаму. Стадион. Контакт телефон 032-397-707 397-727. Стадион. Емисија за твојата вистина. Македонски медиа сервис. mms.mk. Велија Рамковски, поранешниот собственик на АЕДЕН Телевизија, гостин во стадион. Коментирајте, поставувајте прашања на 032-397-717, 397-727, на Facebook, радио мрежа, канал 77 или на mms.mk. Стадион, слушаме вистина. Стадион. Продолжуваме понатаму. Е, Виктор Грозданов зборуваше
се познавате со него, спомна како сте се однесувале во затвор додека сте биле. Спомена дека само со една личност сте се поздравиле тоа. Не знам како тоа. Прво во затвор многу брзо тоа полицијата, таа затворениците прво знае зошто сум таму. Јас не доживеав апсолутно, таму ме викаа Чичко Велија. Ми буквално ме остана. Позната личност доаѓа, како се однесува, каква средина е таа? Таа е ужасна средина, меѓутоа и таа средина знае да цени. 7 години имав, буквално имав инцидент. Та ни со тие се управуваја затворот, та и со затворениците. Во притвор е потешко, така? Потешко, да. Со тоа што си имав своја аутономија, би ја реко. Ја не бев исто со нефтија и го прифатија дека сум ја различит. Имаш едно поштовање. Немаше провокации? Не, во почеток беше, додека не пройде во шутка. Тоа имав сосема специјален третман, ужасен беше, ама тоа беше траеше неколку месеци. Како ги луѓе запознавте? Кои беа цимери на пример? Воднос, што све немаше во собата, имав и убијци, наркомани, ужасно тоа, коцкари. Што све нема, меѓутоа дали моето поставување, начинот на кој што се однесував јас, ја немав проблем. Денот може да се организирам без никаква провокација, би рекол. Условите сите ги имав мислите, ужас, еден жив, на едно веце 100 души. Па, не дай Боже, ќе имаш поголема мака, па ќе трпиш, додека не се слободи вецето. Меѓутоа, меѓу людското, јас сум многу, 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 како кажам, ајде, горд на себе, од тоа што во затворот ми го пружија таа средина. Се вика, нема полош, од затвор само гроб е полош. И тоа кој ќе се сведиш во затвор да бидиш, кој ќе доживеш едно така, би рекол, почит, те остава, така, ако ја тргнам на кај, ова што ја знам на кај чешмата, тој исто ќе тргни раката. И ти чај, Чичко Велија. Со тоа што Исус имав слика, верувајте би, дека беше Европска Унија главната слика, дека правото ќе влада и така натака, и многу спортував. Како изгледаше еден ден во затворот? Специјалец, секој сад ми беше испланиран. Многу спортував, шикував, во Идризово имавме и телевизор, спортот, многу гледав спортот. Ја бев многу расположен таму. Многу, 7-те години не излегов ја од таму. Се чудеа која излегов без ништо, без ова, без она. Ама ја не го не платив цена на затвор, тоа што обично го платјат. Ја тоа го не реков, ниеден, обично кажувам, ниеден сад од затворскиот живот не му дадов на Груевски. Секој сад беше мој. Него ретки се овие, чак се кажување што малку тешко се веруваат. Да. Ама беше така. Ги поминав овај тие 7 години. Ама не беа тие во стартот 7 години, па пролет, па есен, па ваму, таму и помина. Главно не платив цена, нарочито со здравјето. Она што чува и здравје. Па ја го применав. Ја го сочував здравјето. Не, еднаш не во државно, во арестантско одделение да се жали. Не, еднаш само кичмата ме фати, тоа 2011 пролета, иначе на доктор наодев. Што најмногу е погоди, веројатно семејството, вашата кирка што беше таму, тоа. Ај само тоа ќе го потребам од ова. 12.000 евра се делот тој предмет на пајажина, а од хрватска фирма имав, што се плателе од Хрватска према Турција. За роба што ја зеле во Хрватска, исто фирмата, увезуваш. За тоа се осудени, без да видат картица, без ништо, два пати уплатена фактура. Да ги решам 10.000 евра. И за тоа ќерката 6 години, а синот 7. А синот е уште во... А, замислите, не, зашто беше тоа, еве, во однос на сегашните тие бројки што се кружат. Значи, да, Иберија, ова. Значи, од Загреб, од Хрватска, таму немаше никаква контрола во Хрватска. Да беше од уја, па од таму, па шо, аз ги знам законите. Ама, да таму... Сако ќе го вратите назад целиот филм, вака, после се тоа што го минавте,
виновен сте или не сте виновен? Не, Боже, сачи ме. Се кајате за нешто? Во ниједен, видите да кажам, одна шо викам за затворот. Во затворот невозможно е да издржиш ако си кон себе виновен. Тешко е. Без чиста душа, што се вика. Нема шанса. Памтам еден од овие, бевме 14 во судница, и ми дојде осуден баш Зоран Мицевски. Од 90 година со мене беше работеше. Ние на 20 години бевме заедно по работата. А испадна сме формирали 2006-та. Глупости, тоа беше страшни глупости. И ми вика, ти да не си жив и здрав. Значи го издржаја затвор од луѓето. Излегува од затвор. Ни фамилијата. За ме прашувате дали се сеам крив. Ниту било кој од овие што беа во затвор, ниту фамилиите нивни. А има право да се обвини. Никој не ме обвини. Никој. Дека сте ги заради вас. Значи ја дали сум крив или не? Тие го кажуваат. Никој не ми рече, веле заради тебе бев во затвор. Затоа што све што го правевме, тие го гледаа. Беше право тоа што го правевме. Значи никој пати тоа што сум сега ваков. Би рекол со полна, смата, психофизичка кондиција, кога? Се должи исклучиво на таа силна поддршка. Не поддршка тоа во кафана. Луѓе што жени, мајки, татковци, го поминаа затворот. Нивните фамилии, да мене не ме вовина за крив. Па, тие го кажуваат дали сум крив или не. Кога сватифте дека ѓаволот однес, дека ќе заглавите затвор, дека... Не верувавте во тоа дека до таму ќе отиде? Да, може би ако порано станете свесен за тоа, ќе променете нешто за да избегнете и другите да лежат затвор, на пример. Значи, кога мене, на жената ја кажува, слушај, убија бе како што сум тренал, или ќе ме убијат, или затвор ќе ме однесат. После 2-3 дена, ако дојде во шутка, жената и ќеркичка там помала, викам, чути мазес, решили да ме затвор, не да ме убијат. На ќар сме. Па често пати ќе ми се јавеше телефонски, на јаве жената зашто така, ќе ми се јавеше телефонски Груевски, додека трат весели, ќе викам, да, ќе затворев ја и ќе жената, а шо сака сега пак овој? Па викам, вака и вака. А, Груевски за време на вести ми се јавеше. Абе, вака и вака. Ма немој, вика. Значи, во тоа, да жената не мови ни тие околу мене, беше тоа што буквално телевизијата го работеше така како што тие сматрат дека треба да се работи. Телевизијата, уредувачката политика не беше на Велија, беше на сите буквално, беше и на фамилијата. Кој најново го разочарал? Во кое? Па од сите овие случувања, личности некои. Па ушо ова да го договори. Некој да ве намисли. Али некој да ми шепнеше. Да ми шепнеше. Груевски или некој до Груевски. Слушај бе, ќе ти ги ухапсам и синот и ќерката бе. Дали ќе попуштам? Поштено ви кажував, све ќе попуштам. Ама никој не би го кажа. Никој ни блиску, кој можеше да замисли, па некој вие можеше да замислите дека Ајден ќе биде затворено? Не беше, тоа беше страшно. Затворањето на Ајден. Ја ве ова да ви кажам. Затворањето на Ајден беше штета од многу последици. Али најголемата штета, до 2006-та, од 2006 до 2008-та, немаше зборување за криминална ВМРО. После 2008-та почна криминалот да се накои. Значи, тоа беше една брана, таа сила на Ајден, беше брана во однос на и однесувањето на партиите. Дали некој ме разочарал? Не. Луѓето околу вас? Не. Обично викат, ко ќе ти дојди, тешко ќе видиш ти какви се луѓето. Ко ми дојде, ја видов какви се луѓето добри. Можда заради ја, мојата комуникација претходна, можда минатото такво сум го направил. Ја не сум разочаран во луѓето. И уште еднаш, уште еднаш да кажам. Не викам ја кон Груевски. Ја имав избор кон во однос на Груевски. Тој имаше толеранција од 2008 до 2010 да сменам ја. Али едино му замерам. Тргнав со сите тоа, ајде да се смени Груевски. Еми логично, има власта. И ме смести во затвор. Зошто фамилијата? Зошто бре фамилијата? Зошто фамилиите? Само тоа му замерам. Меѓутоа, ја не го држам Груевски во душата, затоа што држам Груевски, тоа што го немам ова што го зборам. Европска унија ова, ќе го немам. Ја не сакам да го имам Груевски во душата. Го направи тоа, тоа позади мене. А цело време се зборува, вели, ако си бил одговорен, ако направил грешки, ако бил криминалец, нека си лежи затвор, ама зошто Ајден се затвор?
со таа не беше теза, со таа логика затворот си... не беше проблемот ајден да ова хед, јас да бидам во затвор. Беше целта да затварање на ајден што се покажа. Па која телевизија да ја прашам сем сега ова е на 21? Која телевизија кај што има тоа говорите? Која телевизија се затвори? Амазон се затвори? Некој кажете ми која телевизија. Како е испадна? Нова се затвори. Која? Нова на Кочан. Да, само на Кочан. Исто потребува. Зошто да, Кочан да не го браните? Како може? Како може? Во сите тие работи. Не законски да работи, а еден, а сите законски. Немојте тоа. Смешно. Смешно. Добар ден. Ацо Кабранов треба да го имаме на линија. Да, добар ден, здраво. Ацо, како си, добар? Е, Ацо, вака да те прашам. 7 години не сте зборувале со Велија. Почнавте да зборувате, да комуницирате, ама да ми кажеш зошто не сте зборувале. Нешто ти останал должен затоа што Дајрен замина во Канал 5. Нешто сте се најутиле, сте се навредиле? Не. Не ми остана должен. Јас се најутит, јас се почувствував повреден. Мислам дека после тоа, после известно време, жена ми ме освести и ми рече: "Секај шут колкаш ти. Зошто сакаш по твоја да биде?" Па таа е негова телевизија. Тебе ако не ти одговарало, ќе си одиш. Инако јас се отидов повреден. И не ми се допадна тоа што веќе почнаа да доаѓаат некои колеги постари, наши новинари, кои што дел од нив на крај испадна точна мојата предпостатка, дел од нив дојдоа со лукративни причини, дел со причина да имаат, ја чувствуваа огромната моќ на Аеден, за да му влијаат на Велија. И мислам дека тие, за жал, допринесува да биде уништена Ајден. Дали во тој период... Да слуша, па нека кажем. Да. А јас ќе кажам да, 7 години, и после 7 години периодот беше многу дена пред да биде затворена Ајден, веќе со Велија се слушавме. И се видовме. Кога го вечерта го притворија, дентот се видовме и си дадовме рака дека ќе се вратам во Ајден. Значи, основно за Ацо, ако некој би рекол темелите на информативната програма на Ајден ги стави, тоа е Ацо. За мен е извареден уредник, тоа знаеше врхунски првоновинар. Врхунски новинар, како врхунски новинар и добар уредник. А иначе, имало во тој период, дали имало, ја не, ова како што ми кажува, не сум ги согледал, не сум ги видел. Можда тој ги видел, ја не сум ги видел. Не иначе, знаеш, добро. Огромно поштовање имам према Ацо Кабранов. И затоа беше да продолжиме со нашето, било што било, да си, затоа што кај Ацо Кабранов постои стварно изварена потенцијал во таа област. Кабранов, знае Велија, ама не му текнува се. Не ми текнува. Зашто сте се... Не сум ги гледал, не да ми текнува. Не сум ги гледал, тој што ги гледал. Велија искрено има широко срце, инаку мислам дека знае на кого мислам. Знае кој од тие новинари големи беа лукративни и кој искористија, кој стан, кој ова, кој она. Знае кој го турна во политичките води, мислам, он си сакал сам, сигурно. Но кој влијаја да се турне во политички води, знае зошто влијаја толку многу да се сближи со Груевски и на крај, кога беше во затвор, за жал, за мене беше поразително, и он тоа не го знае, ти исти викаа дека па добро, он си направил криминал, нека си одговара. Јебе Велија е тука. Јас, кога беше во затвор, често се гледат со неговата сопруга Мазес и му праќат книги за да читам. А тие што беа близки и што допринесува за тоа што се случи со Ајден, одеднаш зборуваа дека е криминален. Че одговори на тоа Велија? Само, Ацо, вака те прашам.
Ти си all-round новинар играч, што би се рекло, нема телевизија, освен Сител, кај што не си бил. Беше во Канал 5, Ајден, Алфа, РНТВ и Телма не си бил. Вака, кој собственик, кој газда е најдобар или подобар? Бохи 13, Емил Стоименов, Велија Рамковски или Штерио Наков? Не дека е Велија сега тука, наискрено, и со колегите аз ме го збореле, да сте ме прашале тогаш кога се отидов под Ајден, може би ќе сум зборувал сосема друго. Но сега кога легна работите, кога смени толку многу телевизии, мислам наискрено од срце кажувам дека во споредба со сите гази, Велија е далеку над нив. И од Боки 13? И во слободата, во слободата на работење и во односот со сите мани на Велија. Велија, например, многу знае да избувне, да се разлика, но знае и да сослуша и да го прифати на другиот тоа. Така да не ви се мешаше... Дека... Молам? Не ви се мешаше во уредувачката политика, во новинарските текстови, да има нарачки, да има... Јас додека без не. За после не можам да речам, а јас додека без не. И имавме силна поддршка и во моменти кога беше критична на 2001 кризата, кога Ајден беше на отстрел од овие патриоти во Сабајле, што слушам, истите ти се вуаат и тебе, некеле Европска унија, некеле НАТО, и да ти кажам право малку и го исклучив, не можам да слушам више такви глупости. Во 2001 Ајден, ако се секаваш, цел град беше со графити, Ајден, Ахметовизија, ВМРО, правеше такви хајки по телевизијата, ние од Велија никогаш не добивме ни примедба да ми рече, па чека вие ми изложите мене на небезбеден да се чувствувам јас и моето семејство. Тоа беше многу важно за мене. Велија, каже една работа сега да ми шепнеше некој, да ми кажеше дека ми се случи ова, не на мене, на семејството, ке попуштев. Дали Кабранов некојаш му кажал, го советувал да не се плетка со политика? Да. Јас не сум ни помислувал дека он ке се плетка во политика. Уходникот тука, така имахме во Ајден ходник, тука си седевме, си пиевме кафе и си разговаравме, си разменувавме мислење. Велија никош не покажал тогаш аспирации кон политика. Не знам, па он сега со Груевски политика што имаше, мислам. Има ли, веројатно, не знам. Може би и подобро беше на Груевски да не ја уништи еден Ајден телевизија, бидејќи ќе му беше на некој начин репер да не забега толку и да биде автократ. От Ајден сигурно дека колку и да се измени малку, не беше таа што беше предходните 10 години, сепак Ајден е бренд, у ствари Ајден институција беше, посилна и од владата. И последно прашање, веруваш ли во ова што еве го најавува Рамковски и во видеото и денеска во ова емисија, неговата идеја, која што се уште не е целосно конкретизирана и прецизирана, да ја обнови Ајден телевизија во друга форма, или мултимедијално, конвергенција, нови трендови, нови времеја? Па зашто да не верувам, мислам. Мене малку прво ме збуни, зашто брендот Ајден отиде во ВИП, или јас сум грешка, Велија? Една понуда од кај ни имавме, да можеме ние да си задржиме Ајден, да се... Ага. Така се формира, мислам дека тоа не ќе биде проблем. Аха. Не, јас мислам да не случајно не станало купопродажба или нешто на брендот. Не. Аха. Нема врска тоа. Имаш ли прашање за Рамковски? Прашање? Не, јас мислам... Што му намислил, знам дека... Ја имам не прашање, него молба. Како да кажам, со сите тие и минатото остана меѓу нас, ебе, и меѓу не Ацо, би рекол, преобладува тие меѓусебно поштовање. Да. И искрена желба за во државата да биде подобро.
Ова што го почнав, и текако рачунам на помошта, на разбирањето, и сакам и да разговарам со нив, меѓу кој Ацо се подразбира, затоа што стварно за мене е капацитет, да заедно вложуваме напори, се подразбира све што не чине, али да е во еден дел, не е она порано што го правев, дали тоа што викате политичкото, па дали тоа земјоделието, дали Мисирков, а тоа се една заедничка разбирање, заеднички напори за да направиме за државата на патот кон ЕУ и НАТО. Тоа би сакал да се вложиме. Иначе да кажуваме колку не чини, можеме ден и ноќ. Ајде да направиме самите. Кој треба да ни направи, Ацо, кој? Ако ние, јас сум во своите години, со 73 години, јас сакам да го почнам тоа, ама сакам и околу себе, заедно, да си се собериме и да видиме со капацитетите што ги имаме, заедно сите, да внесиме уште нешто во сега медиумскиот простор на релација народ, на релација онај гајрет, она надеж, не лажна, со силни аргументи, ама во вашата уредувачка политика, кај што се наѓате, и тој дел да може да се внеси, тоа би сакал. Јас со својата емисија, да тешко можам, да, се подразбира со Ајден, и Ајден да биди, пак све потребни вие. Да. Значи, мора сдружени снаги во цела таа работа. Кабранов, имаш уште нешто затоа што на другата линија Билјана Секоловска и Ива ја имаме? Не, јас се ве ги поздравувам, Велија. Ние ќе се слушнеме, Велија, и... Обавезно. Го поддржувам во идејата да... На било каква, во каква форма да го замислил тоа, ќе има нашата поддршка. Благодарам, Мацо Кабранов, беше во програма. Билјана Секоловска и Ива. Ива, се слушаме? Да, здраво. Здраво, добар ден. Поздрав до Вилија, поле до тебе и до слушателите. Е, истото прашање. Како Кабранов, зборувавте вие, се каравте нешто или не? Со Вилија? Да. Како не, се критикувавме постојано и како што тој сам на себе си ги упатува критиките и е свесен за грешките и слабостите, и ние бевме, конечно сите ние бевме свесни. За собствените и за неговите грешки. Филија, зборуваше за тој период и постави на прашање, дали некоја му се веруваше дека тоа може да се случи со Ајден? Дали Ива тогаш пречувствуваше такво нешто, веруваше или? Не верувавме, на вистина не верувавме. Но бевме свесни, мислам и дека и Велија беше свесен, дека влез во... А политика, во политички ангажман е погубен за еден медиумски работник, се едно дали е собственик или новинар. Таа не успева во позрели демократии, тој политички ангажман, тој влез во политика и секако не во слава демократија како што е Македонија, особено во режим и во теги под груевизму. Ова видеото го погледна. Се согласуваш? Кој е твојот коментар? За обновување на Ајден. Дали е тоа можно во денешно време? Затоа што пред толку и толку години друго беше, сега е друго, технологијата оди во сосема поинакви, понапредни насоки. Да. Можна ли е Ајден повторно? Прво, со Вилија секогаш би работела и мислам дека и останатите новинари, еве јас го слушнав сега, се согласуваат со мене. Освен тоа, таа комбинација на Велија Рамковски и на Дарко Перушевски, мислам дека е најдобро што воопшто може да се замисли ако посакате успех на една телевизија. Еве, Велија после може и да каже или сега да се случи. Што мисли? Значи, гледана, влијателна, сериозна, популярна, комерцијална, која го почитува јавниот интерес, професионалните стандарди. И ако го ставите во таа комбинација и Ацо Кабранов, добивате најдобра формула за телевизија според мене. Значи, професионализам, дисциплина, најдобра атмосфера за работа, заради тоа што ние бевме на вистина семејство во Ацо. Дали Велија ќе биде вистинскиот после 7-те години затвор? Ќе биде многу по-резервиран, може би исплашен? Нема Ајден да биде таа што беше толку храбра, толку продорна? Тоа е прашање за Велија. Да. Добро, ќе одговорам, малку ќе се возражи Ива.
Да. Ја во однос на храброста, ама ништо не нам изгубено. Да се издржи најголемата доказ е да се издржи 7 години затвор и да се остани ваков. Не сакам да бидам поинаков. Да некој па да речем дека магарето ли тоа никогаш нема да го рече. Боже зачуве. Не можам тоа. Бијана, повели и прашање постави за да завршуваме по полека со емисијата. Да. Били е свисен дека е останува проблематична финансиската немоч на Македонија, значи не постои медиумски пазар и воопшто не постои пазар. Ова е сиромашна земја и се функционира всушност на вештачки начин. Има експлозија на медиуми и телевизија и интернет и не постои телевизиски бизнес и тоа го говореше и тој генерално медиумски бизнес. Како гледа тој излез од оваа криза? Благодарам, Бијана Секујовска. Ива, повелете. Многу е лесен. Ја не сакам сега да го открем мојата идеја, што значи за, ја мислам се ова, сите телевизии, мојата идеја што имам, прифатлива ќе биде и за новинарите, прифатлива за телевизиите, прифатлива за газдите, та на портали, та на радија на сите. Пака мислам прошу. Дека јас имам решение за обавезно, без да се крени медиумскиот пазар, без пари во медиумскиот пазар, невозможно е да продолжи вака. Имам решение за таа работа. Не сум ја, ова да го кажам, чири-бучири-ба. Субвенција од волата? Имам реални нешто што врзано со стопанството. Mm-hmm. Врзано со стопанството, зборувам. Со бизнес. Ја ви кажувам дека ја имам решение, на кај е тоа арогантно, како сакате на кај ви звучи. Ја имам решение, каде што и сите, или 24-ка и сите, и вие, би без тој пазар, минимум да се дуплира. Како, да се, како пазар. Буџетот да се, како сега, буџет. Сега 30 милиони. А исклучиво пак да биде реклама. Само на маркетиншки. Не на друго. Ја имам решение. Не од Грујевски, не од Заев. И уште една сакам со Билјана да накрем. За ова за евро ми текна сега. Јас, 2010 година, скоро сите позначени амбасади во Македонија, овде во шо имат, тварно, позначените, Америчката, Германската, Француската и така натака, заедно со моите уредници, одевме и кажувавме што треба да се прави за ЕУ, за целата работа. Одев званично, закажуваја, Билјана, например, закажуваше, не знам на која амбасада, Боријан, сите тие, значи одевме и кажувавме дека ние, Аеден, да ја рачуна, дека можеме, што треба тоа да го правиме, да ни кажат. Што е тоа да го направиме, за да го забрзаме процесот на евроинтеграцијата. Уште 2010 година. Господин Рамковски, пополека да завршуваме некако близ прашање, би ве замолил кратко да ми одговорите, затоа што, еве, Велија не беше он баш цвеке, неколку прашања такви поставивме во таа насока, кажавте одговор. Еве за медиумската концентрација. Еднаш, ке излезете јавно, тоа ќе кажувавте, имам, тоа е мојот вестник, после тоа не е мојот вестник, тоа никој формално не го докажа, а на пазарот настапувавте заедно. Имавте шпиц, значи не смеевте да имате печатени медиуми, а настапувавте заедно. Затоа, кратко да ми одговорите, ваш став сега. Знаете, толку е чак и небитно во сегашната се ситуација, тогашната. Прво, самата да речеме поврзаност и концентрација, поврзаност беше, не е, да, ако секое здружување, секое на одреден начин се зголемува моќта. А еден си ја зголеми својата таа релација со таквата една поврзаност, не го викам, значи требаше за да биде она таа мисија што се имаше, а еден требаше и печатени медиуми во една потесна соработка за справедување на што гледаме во однос на државата, во однос на бизнисот. Исто кој ќе се настапеше да покрај кој ќе се нудеше речите за реклами телевизиски можности и печатените. Се подразбира. Е, тоа им падна многу тешко на конкуренцијата и затоа нон-стоп тоа го зборат. Нон-стоп, ама не беше законски дозволено тоа? Нон-стоп, не, прво законски немаше ништо како грешка. Ја ви кажам, таа форма на здружување, таа форма на кој му... Немаше закон да имаме една маркетинг служба. Кој закон бравеше? Има комисија за заштита на конкуренција. Во законот пишуваше електронски медиум, телевизија и радио не смеја да биде собственик на печатен медиум. Немаше тоа здружување во однос на настапот. Тие може во секој момент да го забранат. Ако имаш го, се во секој момент.
Затоа што не послуваше. Значи се согласувам дека имаше заедничко настапување на пазарот. Бевте вие собственик на Шпиц? Не, не, не. Други, ама парите сите заедно беа. Те прво да ви кажам, пари немаше ни во тоа, ни во тоа. За пари немојте да зборувате за пари. Знаете како испаѓа? Ни еден медиум нема пари, само тогаш еден и тоа имаше. Немаше, беше позитивна. Све што имаше за работка, цел приход, го вложуваше во програмата А1 телевизија и затоа имаше тој квалитет. Пари, профит. Никој не може да направи во Македонија не профит, само загуби. Нема шанса за профит. Вака, говорите, имате комуникација со Црвенковски, Вест према за премиер, са вие сакав да бидете премиер, имаше една основа во Вест. Бранко и Велија договараат, Велија да биде премиер. Не, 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 никогаш, верувајте никогаш. Кратко да ми кажете, со Бучковски имате комуникација. Поминавте многу премиери. Со Јупче Георгиевски. Со сите. Кратко, какви се вашите мислења? Е, Јупче Георгиевски. Тоа е Јупче Георгиевски. Сите тие си беа согласен своја на власт, беа многу осетливи сите. Не, без исклучок. Сите не ве сака, сите, само Георгиевски ве затвори. Сите, само тоа е разликата. Само сите тие никој не ме сакаше и немаше да ме сака додуше. Сакање, не сакање, тој избор. Ова работа, не знам колко е прикладен. Меѓутоа, само Груевски, а зошто Груевски ме затвори, секој има одговор зошто Груевски ме затвори. Затоа што беше таков како што беше си беше. Другите, со сите вие комуницирафте редовно, се дружевте? Не дружење. Прво, немојте дружење. Најголема соработка, би рекол, имавме заради земјоделието. Уште една ќе го кажам. Никој пат немав политичка амбиција и ваша викате премиер. Сега да ми го дава, не сакам. Тоа имало нека епизода Црвенковски велел сакате што да не бе никако, бе никога луѓе, никако. Тоа беше го докажувам дека антиполитичноста. Тоа да во победува ВМРО 2006. Ја е гасам партијата. Не мора да ја гасам. Како што и зошто да ја гасам? Ја само излегов затоа што тој прифати тие 120 милиона. Значи мојата неполитичност што ми е префрлат. Поентата беше дека сте покажали преголеми амбиции, па дори премиер да бидете во еден текст имаше во Бранко и за тоа ви се налутува. Верувајте ми никогаш. Никогаш. Никој пат, никој пат ни на крај на памет. Јас ви благодарам за гостувањето. Се надам дека фино поминавте, имаше доста јавувања кои што беа така енергични, критични, меѓутоа добро беше се што и лежи на душа да си кажете. Мислам дека одговоривте на сите прашања. Имате ли уште нешто за крај да дадете? Мислам дека се една порака се со своите пак ве праша и за сејо за тел и да рекет кажавте за тоа меѓутоа ајде значи, нема потреба. 73 години имам. Денот, значи оптимизмот. Мора човек да најде гајрет. Мора да најде себе, кај себе треба да најде. Па за да ја внеси во фамилијата. Значи мора некој да каже: "Абе тешко е, ама ќе направиме она па ќе биде добро." Да е во фирмата. Абе тешко е. Ама ќе најдеме вака така. Абе во државата, абе тешко е. Ама ќе најдеме вамте тамте. Значи, нас ни треба, мене ми треба мислата за Европска унија што го бран, мене ми треба за да го живеам животот по квалитетно, сликата да ми треба мене. Ја викам без оптимизам, без едно верување. Нема ни станување са вале да почнеш да работиш. Не е тешко, ама Бога ми, одиме на кај по-добро. А со Заев да завршиме. Не ме прашате да, Заев. Да. Комуницирате ви се воеше кога сте во затвор. Два пати. Бомбите имам... Заев не се пуштија. Дали за тоа му се? Два пати сум бил кај Заев. Да се реотвори процесот. Онака човечки, људски, го рачувам како стварно човек кој има душа. Човечки, људски си направивме разговор во рамките на доменот негов. Сматрам дека правили, не очекувам ја тој да Да. Бомбите ги нема. Слушавте нешто не бомбите очекувам... за еден да. Период? Не знам ја, некои празни периоди, појма немам таа работа. Наводно дека имало, дека ќе се пушта и така натака, не знам. Дали може да послужа за реотварање на процесот? Ново светло да му даде. Не му се лути за тоа што... Стварно не знам. Не знам, ја за мене Заев направи огромен чекор во ова... Никој пат, никогаш државата не било како Македонија. Толку високо во светската политика. Никогаш. Кои сме ние 2 милиона луѓе? Кои сме ние за Меркел, за Трамп, за Америка, за Европска Унија? Кои сме ние? Значи, еве Англија во која се наоѓа ситуација, а нас не фаќат за рака со нив да бидиме
среќа, во таа географска сме, е во Европа сме, таа среќа. Не од квалитетите што имаме, ние на нашите квалитети. Допрва треба да работиме. Цел тој процес, за мене затоа е историска личност Заев, затоа што го покрена, ги отвори вратите према ЕУ и НАТО. Тоа е моето мислење, независно, како премиер, каков е, што е, за мене пред се е историска личност. Благодарам. Вели Рамковски беше денешен гостин во емисијата Стадион. Пријатно и до слушање до наредната сабота. Стадион.